И здраво на сите, добре дојдовте во уште едно ново видео каде што патуваме со Чичко Мото Pero. Во денешното видео ќе одиме на Браната Стрежево. До Браната Стрежево ќе одиме по патот што е од Могила низ Кукуречани. Нема да влеземе во Кукуречани, туку по едно друго како скриено патче што е ова моментално. Ќе одиме низ селото Секирани и од селото Секирани би требало да поминем уште некои селца што заборев јас како се викаат и ќе стигнеме до Браната Стрежево. Одиме по тој пат, не одиме по главниот пат како да речам, бидејќи јас немам возачка за ова шопероста машина и заради тоа го земаме овој пат, одиме по овој пат. Охо, кола. Ајде бе. Добро, поминав. Не ми изгазија колите, поминав, еј. Добро, не дека имаше многу коли. Што е она напред, Чичо, мили мои? Што се дешава? Сега имаме надежи дека нема да има полиција, бидејќи ако има полиција, јас сум одам в затвор, ми го земат мотор плюс, мислев дека е полоша дупка. Ми го земат плюс и моторот и ќе останам ем без мотор, ем ќе одам в затвор. Заради тоа мора да се внимава. Иначе овде изгледа поправат нешто, не знам точно шо прат, ама мислам дека поправат нешто со два багери не, Петар збора јасолно, со два багери лажичари се. Сега стравот е, до овде нема полиција, по ова патче и чим излегов од Могила, значи нема полиција. Но, од Секирани натаму има можности да има полиција. Сега тоа ми е како main страв, онака main fear. Ако има на таа страна полиција натаму, што ќе правиме тогаш? Тогаш ќе се снаѓаме тогаш, ќе бегаме тогаш. Иначе во денешно видео требаше и Диме да биде со мене, да се возиме со него. Но стандард Диме, дупка. Но стандард Диме му излезе работа и така. Шо прави, ти толкава дупка има онде? Прашина колку ќе ми крени. Не можеш од мен да избегни дупката за гревај. Во е вештачко езеро, од кое што пијаме ние вода. Си имам капено во него и многу е ризично да се капиш во тоа езеро. На едно место е плитко, буквално до колена ти е водата, правиш еден чекор, брат, пропаѓаш во вода. Ти знаеш што е пропаѓаш во вода? Одма, наеднаш пропаѓаш во вода. Ке се удаев. Значи, буквално јас ке се удаев. Тоа беше страво и ме фатија тогаш. Сега, ние сме дојдени до ова патчето. Ова патчето што сега ке што свртив јас лево, носи за Кукуречани. Ако свртевте десно, ќе ве однесеше, заборев како се вика, едно друго помалечко селце од таа страна. Сега тераме по овој патов и вртиме десно, кој ќе излезиме, можев ми по земјаното, ама што знам, нема потреба. Тука може да има полиција, што може да е опасно. Тука имаме стоп знак, што значи ќе тераме по знаците и ќе направиме full стоп, да видиме дали има возила и не знам во која брзина сум. Нема возила. Ќе се пикнеме малце во лева лента, бидејќи не зазедов убаво кривината, немам возачка за мотор, не ми викајте, ве замолувам. Последниот пат јас кој Стрежево беше со Диме, со мотори бевме вака. Ама се може да има полиција на вака, треба да вардам. Нема. Последниот пат кој бевме Стрежево бевме со Диме. Бевме со мотор исто така. Диме го водеше патот, јас не го памтев. И заради тоа јас сега не сум сигурен дали ќе го погодам. До Секирани можам, до Секирани би требало да не љуфнам, ама од Секирани надолу, брат, јас не знам. Има можности да го љуфнам. Чекај, овде не требаше да свртам лево. Чекај. Кај биш Секирани? Да, овде лево јас треба да вртам. Oh, fuck you!
Мислам дека тука требаше да свртам. Ево, не сум 100% сигурен. Не видов табла за секирани, а се пуле во таблите, ама не заприметив. Бе, Диме, оти вака ми правиш, бе, брат. Ке го љуфнам, пато нема да погодам кај одам. Иначе, Диме, вчера се возевме со Диме, ми кажа дека... Шо е, она за шо е застана такова? Да не е полиција? Не е полицијата. Блендирај, бе. Не е полиција, да. Ако е полиција? Кај курќоиш ако е полиција? Полиција. Да габам, полиција. Ој ме назад. Или не е, бе, полиција? Не, бе, не е полиција. Ора. А ти се помоќам будите, свеста ми ја зеде. То ти е, брат, стресој кој ќе немаш возачка, пичку матер. Иначе, да, мислам дека ова е пато. Или не? Не беше првото село Секирани, брат, не беше Секирани. Не ни влегваш за Секирани, ти продолжуваш надолу, брат. Мислам, не сум сигурен. Да, не влегваш за Секирани. Овде мислам направо дека продолжуваш. Еј толку Дубајо пат, се почнува патот со дупки. Охо. Берем со мотор сум, знаеш, си избегнуваат. Ако ги видиш дупките, ако не ги видиш, нема избегнување. Шо е ова, бе, чич? Добро, луѓево шапрат навака со толку дупки, бе, брат. Според моето искуство и знаење, овој мотор крева 100 км на час. Може и 120 ако го држам по ќе време до крај туражата. Но 80 си тера асолно, но финтата е. Јас не знам кога овој мотор тера 80, бидејќи сказалкава не ми ги кажува точно километрите што ги терам. Јас сега моментално може да возам 80 км на час, може и да возам многу побрзо. Како што можете да видите, гледате, давам јас туража, сказалката, моторот си брчи, си тера тој побрзо, ама сказалката нешто не ми тера. Гледаш толку, 90, не мора да поќе. А мене ми се чини стоп како да терам. Сега ми се врати онака мемории, овде јас, Бобан, Диме со... Овде јас, Бобан и Диме со точаците го вефме. Човек, шувај деној, бе, тие, со точаците вефме заминати, се скапавме од вртење на тие педалите, не можевме поќе да возиме, душата ни излезе, брат, душата. А сега јас, после 5 години, со моторот дојден, и крузам буквално, ич не се мачам, нема педали за мене, бе, брат, со моторот сум, бе, брат, дојден. Абе, какви педали, бе, човек? Успеа YouTube, тргна бизнисот, може почнав со точак, ама завршвам со мотор. Не знам колку е добро да се навалваш многу на дупки. Може страв ми е да не ме заноси, не сум толку експириенс шубај погоди в дупката, не си ја местев камерата. Интересна работа, потрошната на овој мотор, горивото што го троши е толку многу мала, што буквално јас, брат, една цела недела онака си се возам со него, си терам и одам, овој мотор иначе бере 1000 арка, 1000 и нешто, офлеле шубај дупки. Не, паднав дрво, немал дупки, ми заличи е. Што буквално го возам една недела, низ, знаеш, патчиња, вака, така. И потрошната буквално е тол, шо сторе, бе, човек, шо пред овие со... Добро, брат, дај направите си и дупките, Македонијо, што се дешава? Потрошната е толку малечка, што одам се на бензинска пред да почнем со снимање со се, му велам тури за 500 бензин. Абе, јас со трета ќе возам. Нема теоретски шанси, брат. Цел ендек. Добро, човек, дај напред си и дупките, ебаго. Не се вози да... Еве, уште една, брат. Ја, цели ендеци, човек. Со лева ќе почнам да возам, ебаго. Добро, бе, човек, значи, шо е ова ваков патов со плуг да не горат, ја. Види го, ова на пат ти личи, бе, брат.
Ова на се личи освен на пат, бе, брат. Значи, нема теоретски шанси, види го. Ова на се личи освен на пат, само дупки е, бе, човек. Тука како седевме со Диме и Бобан. Значи, забарев колку дупки има, бе, човек. What the fuck? Добро, Петар, не се нервирај со дупките, уживај во патувањето, иако на секој 5 метри треба да избегнуваш нагло дупки, бидејќи се на кривина и не можеш да ги видиш. Нагоре, така? Мислам. Не сум 100% сигурен, но мислам дека нагоре беше. Со Бобан и Диме нагоре заминав? Да, нагоре заминавме. Сега, брату, мили мој, патчинава, шубај се за нагоре. Овие патчини овде се буквално за колено да онаквуваш. Да, со колено да се лизгаш, човек. Толку се нагли кривини до браната. Се сеќаваме и кои со точаците кои качвавме овие гореници, буквално не можевме поќе. Значи, толку бевме цркнати, стоштени, изнемоштени од патов, што ги туркавме од долу, кај што свртив сега, до горе, до браната, ги туркавме точаците, брат. Значи, до толку бевме изнемоштени, што ги туркавме точаците. Четврта, ајде, до крај туражата, ќе скачиш! Имам доверба во тебе! Нешто му има испаднато, Бранико, си има чукнати изгледа. А не се силите, дечиња. Кој ќе отворим пато, слободно силете се. Пред брана стигнав. Опара. Аха. Сега, со Диме... Со Диме првиот пат кога бевме овде, влегавме со моторите. Сега, не знам јас дали смеам да влезам со моторот. Тоа е моето прашање. Би сакал да поидам со моторот до браната, но не мислам дека тоа се сакам со моторот да поидам јас, ама дали ќе можам да поидам е прашањето. Пробам сугаснат. Само се затвора? Да. Значи има камера. Чекај, шо пиши? За времето, бла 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 бла. Сакав да влезам, ама ништо. Нема везе. Well, that was fun. Добро. Чакај се, во втора ќе пробаме да го запалиме на туркање. Шо збораш, брат, на туркање одма запали. Буквално. Well, не успеавме да влезиме внатре. Просто втора вече ќе заборев колку е кривинава. Не успеавме да влезиме внатре. Но стигнавме до браната, сега ќе слезиме долу, ева патчето ги се кренав горе. Сакавме со Бобан и Диме да појме по тоа патчето долу, ѓомити, гледате кај и тој водопадо онде долу кај што му е. Ѓомити, ние сакавме да идеме по тој водопадо, и овој патов кој да води натаму, ама не сум толку сигурен. Сакавме да идеме ние по тој водопадо, но не поедовме кога бевме со точаците. И со моторите со Диме кога бевме, па баш не ни текна за тоа. Па сега јас ќе поидам до водопадот. Петар, вози со двете раце пред да испадниш. Кога да знаеш многу да возиш, тераш, ама појма немаш. Брат, engine braking, еј. Ниту качница, ниту ништо, сам мотор си кочи. Јас само на горнициве му давам малце отпоќе туража за трета, ама нема гајле. Добро, може четврта, е прима, значи јади. Со заби јади. Добро, Браников мене ме нервира. Трета. Ајде, no hands!
Без раце, ајде. Врти. Така. Кој знае како мене вака да вози мотор, вака, брат, абе, сам моторот тера се на шишер, јас ако паднам. Нема гајле. Овде, малце раце мора да се употребат. Мала работа, не многу. Иначе, заради телефонот, мене кацигата ми тежи плюс, ако не се знаеше тоа. Бејќи телефонов не е нешто, леле, шубоме, зашета, бе, брат, вунде во песокта, онака само, ме клизна само, Зато и забегав толку, ако е фатев та кривина како што и фаќав другите, толку ќе беше. Зато не е убаво дури има песок да се вози мотор. Мора да бидите многу внимателни и возете полека. Сега, ние дојдовме од лево, ама ќе одиме десно, што е Рибник. Така пишеше на знакот, Рибник. Рибник во Македонија. Прво, не знаев дека имаме рибници. Мислам, знаев дека има рибници, значи мора да има рибници во Македонија, знаеш, не може да сме без рибници, ама не знаев дека е нешто толку блиску до мене Рибникот. Што се дешава во Рибникот? Мене тоа ме интересира, значи, што прат луѓето во Рибникот? Риби ловат, одгледуваат, растат, гледаат како растат рибите, онака scientifically прат нешто што се дешава во Рибникот. Што прат? И шубо е времето, бе, човек. Овде ми е заклучено, не можам да поминам, ама горе имаше патче што е најверојатно оние спирал патчината што се горе. Па, малце втрева, ама нема гајле. Па најверојатно ќе име нагоре. Ова ако е за пешаци ова. Зашто кумата моја ја удрија со точак и лежеше у болница месец дена. Торе, брат, инклайн, Знаеш колку е нагор, what the fuck? Јас си реков кизне и шубо патче ќе види нешто, кај ли ќе маднеси, буквално до пчелите ме дојсе. Се враќаме назад во убавите дупки. Метри на час, иначе желка имаше на патот. Се враќаме назад, имаше желка на патот. Ајде желкиче, ајде. И желка на пато. Нема коли. Да не ме касни, оти овие знаеле да касат јомити. Опа. Ајде, оди, ајде, оди. Помогнав мене една желка. Опа.